По повод денешниот христијански празник Свети Великомаченик Димитри Митровден, во црквата Света Петка во селото Лениште, Прилепско, се одржа утринска празнична богослужба и празничен ручек. Домаќини беа припадниците на Единицата за брза интервенција Лавови, кои и годинава ја продолжија традицијата на чествување на нивниот заштитник. После одржувањето на 15 години Лавови постоење, од тогаш па наваму, ние, дел од Прилепската единица, презедовме еден прекрасен чин, славење на Свети Димитри, заштитник на бранителите, на нас Лавовите и на сите бранители. Од тогаш па наваму, еве, ова е втор пат е како продолжуваме со нешто да го славиме. Поканети се сите кои го почитуваат македонскиот заштитнички дух. За вакво нешто и за ваква слава посебна покана не е потребна. Секој еден полека, полека, значи, како го славиме, целта ни е да го разбера нештото, дека се работи за македонштилако и за здравје и берекет. Во моменти кога во државата ни се случуваат еден куп настани кои го разнебитуваат македонското ткиво и го разединуваат македонскиот народ, ваквите случувања се добредојдени за одново да се прошири малку љубов кон татковината, вели домаќинот на денешната слава Дејан Тодороски. Инаку, ова е втор пат како Прилепската единица Лавови го чествува светецот великомаченик Димитри во црквата Света Петка во село Лениште.